третиот циклус на саеми за вработување во Македонија заврши. Организаторите, Агенцијата за вработување задоволни од одзивот и на работодавачите и на невработените. Вела целта е постигната. На едно место собрани се оние кои што нудат и оние кои што бараат вработување. Но ова е и добра можност младите да видат што се бара на пазарот на трудот. Целта на сајмот е не само доставување на CV, односно доближување до работодавачите на оние што вистински бараат работа, лицата кои што сакаат да спронат работно место или пак се невработени, туку сите оние млади лица кои што допрва треба да изберат образование, да видат што се бара на пазарот, да изберат соодветно образование со кое што се надевам нема да бидат невработени, односно по завршување на образовниот процес ќе бидат вработени. Сега престои период на анализа на сработеното. Очекувањата се бројките да бидат приближно со оние од претходните два саемски циклуси. Согласно информациите кои што се од работодавачите, сепак се тоа кои што ги добиваме врз на наше прашање, колку CV-а имаат примено и колку луѓе вработиле од тие CV-а, значи претходните два саеми, значи саемски циклуси во 2014 и 2015 на 21.000 има CV-а примено кај работодавачите, а воедно според последните информации кои што ги имавме најде крајот на 2015, почетокот на 2016 година, на 2.500 лица се има вработено директно од саемите. Така да мислам дека таа бројка е повисока, но тоа е информацијата што имаме добиена од работодавачите. Паралелно со саемот за вработување, завршува и реализацијата на проектот «Поддршка за вработување на младите, долгорочно невработените и жените». Овој проект се реализираше со средства од ИПА фондовите и истиот тежи околу 2 милиона евра. Според податоците на Државниот завод за статистика, стапката на невработеност во државата во моментов ја достигнува на ниската точка. Или во Македонија, 22,9% од работоспособните лица бараат вработување.